Многу навивања, овации, аплаузи, ем релаксирана, ем натпреварувачка атмосфера имаше деновиве на трибините од спортската сала „Капетан Кирчо Димитриов“. Младинската организација при Средното општинско училиште „Ванчо Прке“ денес со пехари и дипломи го заокружи неколкудневниот турнир во пинг-понг во кој победници се: Наградени беа Леонид Гошев во соло, исто така во тимски Леонид Гошев заедно со Давид Костадинов, а второ место освои Андреј Иванов. А меѓу учениците од прва до четврта година имаше и турнир во футсал, во кој златниот пехар го освоија учениците од четврта година. Имаше 13 екипи во фудбал, од кои што првото место беше награден со парична награда од 4000, второто место со парична награда од 2000 и третото место со парична награда од 1000 денари. Во фудбал најдобар стрелец зема Давид Димитров со постигнати седум гола на четири натпревари. Победници се 4-2 екипата, додека второ место се 2-6 екипата, а трето место е 4-7 екипата. Овој турнир гимназијата го реализираше со поддршка од Европската Унија. Сакам да се заблагодарам на тие што го финансираат овој турнир, тоа е Европската Унија, преку проектот „Младите од руралните средини за интеграција на Македонија во Европската Унија“, а е спроведен преку Мрежа за рурален развој на Република Македонија и CNDP, додека проектот е спроведен од страна на Младинската организација и ИО Армонија Виница.